Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија едногласно одлучи мандатар за состав на новата влада да е председателот на партијата Зоран Назаев. Од СДСМ најавија сообштение за овие моменти, тоа сообштение се уште го немаме, но според очекувањата и според партиски извори се очекува во понеделник председателот на партијата Зоран Назаев заедно со листингот од 67 подписи, од 49 собствено освоени мандати, натаму 10 подписи од ДУИ, 5 од БЕС и трите од Алијансата на албанците, да му го довери, да му го достави до председателот на државата со цел освојување, односно добивање на мандата за концепирање ново владино мнозинство. Инаку, како што е веќе познато, овие состаноци на СДСМ уследија по синокешната одлука на ДУИ да му ги доберат 10 преденички мандати на социјалдемократите, но како што најавивте и вие, од ДУИ рекоа дека конечната одлука за тоа дали ќе одат во коалиција со СДСМ да формираат нова влада или пак ќе останат во опозиција, но со поддршка за формирање малцинска влада, одлуката ќе ја носат во понеделник. Да предлагам да ја проследиме изјавата на Бујар Османи, партискиот портпарол на ДУИ. Централното председателство ја продолжува дебатата во однос на претходно најавените опции за учество или поддршка на малцинска влада, меѓутоа поради некои околности кои што се поврзани со рокови, одлучи да даде поддршка со своите 10 пратеници, односно подписи на Социјалдемократскиот сојуз за добивање на мандат. Да се почитуваат роковите предвидени во закон за распишување на локалните избори, треба што побрзо да се донесат одредени одлуки, а за тоа треба да се добие мандати да почне работа со работа собрание. Давањето на подписи не значи договор за влада, туку значи започнување на процес на преговори за формирање на влада, доколку одлучиме за опцијата партиципирање во влада. Тоа беше изјавата на портпаролот на ДУИ Бујар Османи, дадена синоќа по неколку дневното заседание на Централното председателство. Инаку, да повторам уште еднаш дека Централниот одбор на Социјалдемократите едногласно донесе одлука мандатар за состав на новата влада да е председателот на СДСМ Зоран Заев. Од СДСМ најавија сообштение до јавноста со повеќе детали, но очекуваат, како што најавија некои партиски извори, дека листингот со 67-те подписи Заев во понеделник да го достави до председателот на државата.